Тајванскиот Кимко има интересен предлог за мотољубителите со авантуристички дух, офроуд издание на скутер. Потеклото му е од популарниот даунтаун, но за разлика од него изгледа витко и покрај острите линии. Тесните предни светла, малиот ветробран, минијатурните ретровизори и скриениот преден блатобран модерно се вклопени согласно трендовите, на кои се приклонети и задниот дел и издувната цевка. За полесно контролирање надвор од асфалтот, управувачот му е поширок, седиштето благо повисоко, а пневматиците со груб полутеренски профил. Докажаниот едноцилиндришен воден оладен агрегат на овој скутер и покрај ознаката DTX360 има 320 кубни сантиметри. Неговите скоро 30 коњи лесно се поигруваат со тажината од 194 килограми. За издржливоста гарантираат челичната рамка, предната телескопска вилушка и задните двојни амортизери. Исто и фактот дека Кимко веќе цела деценија ги произведува агрегатите кои BMW ги вградува во своите скутери. Може би и затоа цената му се искачува преку 6000 евра.